Oversight and Accountability Subcommittee held a historic hearing on unidentified anomalous phenomena, also known as UFOs. Lawmakers heard from 3 witnesses today, including former U.S. military and intelligence community personnel who claim to have come into contact with such objects. We have nothing close to it. Retired Navy Commander David Fravor testified before Congress about an encounter he cannot explain. A strange tic-tac-shaped object he says he saw in the sky during a training mission in 2004. The technology that we faced was far superior than anything that we had. Lawmakers on Capitol Hill are digging into the national security concerns and the mystery posed by unidentified anomalous phenomena, or UAPs, also known as UFOs. Do you believe that our government is in possession of UAPs? Absolutely, based on interviewing over 40 witnesses over 4 years. I know the exact locations. A whistleblower who formerly worked on the Defense Department's UAP task force, Deјvid Grash, claims he was denied access to information on a government UFO crash retrieval program, something the Pentagon disputes. Biologics came with some of these recoveries. Were they, I guess, human or non-human biologics? Non-human, and that was the assessment of people with direct knowledge on the program I talked. Владата на Америка ги крие информациите за НЛО од јавноста. Дали Америка поседува вселенски бродови од вонземско потекло, кои сега ги користат како дел од тајната воена програма. Тоа се технички возила од вонземско потекло, наречете ги вселенски бродови ако сакате. Возила од вонземско екзотично потекло кои или слетале или паднале. Ali jedno sigurno, во последно време почна на големо и насекаде да се зборува за НЛО и вонземјани. Дали тоа значи дека полека не подготвуваат за признавање на постоење на интелигентни напредни цивилизации наречени вонземјани? Минатиот месец поранешен разузнавач на Соединетите Американски држави Дејвид Граш изјави дека владините агенции имаат авиони што не се направени од луѓе. Mr. Grush, in speaking to you yesterday, I just wanted to follow up on Representative Raskin's questions. In the last couple of years, have you had incidences that have caused you to be in fear for your life for addressing these issues? Yes, personally. Okay. Yeah. I just want everyone to note that he's coming forward in fear of his life. To put in perspective, if they were really not scared about this information coming out, why would someone be intimidated like that? To your knowledge, are NHIs working with adversarial foreign governments in either technology exchange programs or back engineering programs? I don't have data on that. I'm not sure. Врз основа на ова, повеќето граѓани на земјата веруваат дека Американската влада крие информации за НЛО од јавноста. Ова го покажуваат и резултатите од американското истражување спроведено на 6 јули од Редфилд и Вилтон стратеги по нарачка на американскиот магазин Newsweek. Досега речиси сите заинтересирани за НЛО, поточно УОП, слушнале за најновите откритија дека Американската влада открила не само артефакти од вонземјани, туку очигледно неоштетени и непроменети летечки објекти и тела на пилотите загинати во несреќи на НЛО. Има и такви кои велат дека ова е првпат вакво нешто да добие позитивен преглед на јавноста, а сето тоа е подкрепено со поддршка од високи воени и владени функционери кои тврдат со години дека постојат НЛО и вонземјани. Според резултатите од истражувањето, 57% од испитаниците веруваат дека Американската влада знае повеќе за НЛО и вонземскиот живот отколку што јавно објавува. Со оваа констатација не се согласуваат 21% од испитаниците. Истовремено, 22% одговориле дека не го знаат одговорот на прашањето. Испитаниците исто така биле прашани дали веруваат дека американските власти поседуваат возила од нечовечко потекло. На прашањето потврдно одговориле 34%. Please explain to me in detail the event that occurred at Vandenberg Air Force Base. Certainly. In the 2003 timeframe, a large group of Boeing contractors were operating near one of the launch facilities at Vandenberg Air Force Base when they observed a very large 100-yard-sided red square approach the base from the ocean and hover at low altitude over one of the launch facilities. This object remained for about 45 seconds or so before darting off over the mountains.
There was a similar event within 24 hours later in the evening. This was a morning event, I believe 8:45 in the morning. Later in the evening, post-sunset, there were reports of other sightings on base, including some aggressive behaviors. These objects were approaching some of the security guards at rapid speeds before darting off. And this is information that was received through one of the witnesses that have approached me at Americans for Safe Aerospace. Was this documented in any official form, whether it was a police blotter? Yes, they had official documentation and records from the event that the witness held over the years. And I'm not going to ask you to do it right now for time reasons, but you'd be able to sketch what was witnessed, correct? And have you seen that before on any other equipment and or during your flight time? I have not seen what they've described. This object was estimated to be almost the size of a football field, and I have not seen anything personal. Голем број конгресмени изразија доверба во зборовите на Граш. Тие веруваат дека Американската влада крие информации за НЛО од јавноста. Конкретно Тим Буршет, која представува Републиканската партија во Конгресот на Америка, зборуваше за ова во интервју на Вашингтон Екзаминер. Американскиот Конгрес ги одржа првите сослушувања за постоење на вонземјани. Америка спровела повеќегодишна тајна програма за проучување на неидентификувани летачки објекти, наречени НЛО, изјави поранешниот разузнавач Дејвид Граш на сослушувањето во Конгресот на 26 јули 2023 година. Тој кажа дека нечовечки остатоци и технологии се пронајдени на местата со релевантни инциденти, пишува The Guardian. Граш, која водела анализата на необјаснетите аномални појави во агенцијата Пентагон до 2023 година, го информирал надзорниот комитет на представничкиот дом за откривање на нечовечки суштества, а сослушувањето било потикнато од изјавите на Граш во јуни дека Американската влада поседува вселенски бродови на вонземјани. Тој исто така изјави дека не може да ги покаже сите докази од причини за национална безбедност. Thank you all for your service and for testifying today. Want to just talk about UAPs as it relates to what we're seeing in the pilots' interaction with UAPs. Particularly, Mr. Graves, one of the concerns that for members of this committee is this idea that pilots, there's no system to actually report UAPs and the stigma around pilots. And so can you just briefly, you mentioned that you're working with 30 pilots right now that have had encounters with UAPs, but you've also, I believe, discussed and know of many more pilots. This is just those that you're currently working with. Тој изјави, во текот на извршувањето на моите службени должности бев информиран за повеќе годишна програма за пребарување на неидентификувани летачки објекти, вклучени во несреќи и нивно последователно реинженерство, чиј пристап ми беше забранет, изјави Граш пред комитетот. Јас мислам дека и во најлудиот сон на Дејвид Граш не би му дошло на памет да даде таква изјава пред комитетот, а да не е сигурен и да нема докази, плюс да си го уништи животот и кариерата, при тоа знаејќи и дека ќе го очекува и многу голема затворска казна за оддавање строго поверливи информации. На 26 јули 2023 година Конгресот на Америка ја одржа првата јавна расправа од ваков вид за проблемот со НЛО, со три клучни поранешни воени очевидци кои зборуваа. Говорејќи во средата на 26.7.2023 година, Граш рече дека се соочил со многу сурова одмазда поради неговите тврдења за вонземјани. Тој исто така ги потврди податоците за луѓето кои биле повредени за време на напорите на владата да прикрие информации за НЛО. Граш уверува дека неговите напори се посветени на една цел – информациите за НЛО да бидат транспарентни и достапни за сите подеднакво. На сослушувањето учествуваа и поранешниот командант на Американската морнарица Дејвид Фрейвор и пензионираниот поранешен борбен пилот на морнарицата Рајан Грейвс. На 6 јуни Дејвид Граш во интервју за ТВ каналот News Nation кажа дека Министерството за одбрана на Америка успеало да добие и обнови вонземски вселенски летала што или слетале или паднале како дел од тајна воена програма. Тој исто така додаде дека Американската војска пронашла тела на пилоти вонземјани. На крајот на мај, професорот на Универзитетот Стенфорд Хенри Нолан рече дека вонземјаните ја посетиле земјата и се уште се тука.
Тој рече дека бил на сослушувањата за вонземски живот во Конгресот и знае дека има луѓе кои се занимаваат со програми за обратно инженерство на паднатите летечки објекти познати како НЛО. Топ 5 сензационални изјави на сослушувањето за НЛО во Американскиот Конгрес. Еве ги 5 најнезаборавни моменти од сослушувањето за НЛО на Конгресот. 1. Блиски средби се случуваат толку често што станаа рутина. Рајан Грейвс, поранешен борбен пилот на F-18, раскажа инцидент што се случил во 2014 година, додека бил стациониран во Вирџинија Бич. Еден ден, Грейвс беше на мисија за обука на 16 км од брегот на Вирџинија Бич. За време на оваа мисија, 2 F-18 Супер Хорнец се судриле со НЛО речиси нос до нос. Објектот, опишен како темно сив со црна коцка во прозирна сфера, летал на 50 стапки или 15 метри од водечкиот авион и се проценува дека бил со диаметар помеѓу 5 и 15 стапки, а тоа е од 1,5 до 4,5 метри. Грейвс бил следен од Дејвид Фрейвор, кој имал искуство со НЛО во форма на тик-так, додека служил како командант на 41-та борбена екскадрила во близина на брегот на Калифорнија. Тој изјави дека диспечерот им рекол дека под наводници предметите што потоа биле испратени да ги пресреднат биле наблюдувани од војската повеќе од 2 недели. А еве што изјавува: овие објекти се спушти од височина од повеќе од 24 км на 6 км премногу бргу. Потоа лебдеа на небото неколку часа, а потоа повторно се издигнаа на 24 км, а после тоа ги снема веќе во Вселената. 2. Владата апсолутно поседува НЛО. Дејвид Граш, поранешен службеник на Американското разузнавање, изјави на сослушувањето дека е апсолутно сигурен дека федералната влада поседува НЛО, цитирајќи интервјуа што тој рече дека ги водел со 40 сведоци во период од 4 години. Поранешниот представник на Американското разузнавање рече дека ги водел напорите на Министерството за одбрана да ги анализира пријавените видувања на НЛО и бил информиран за повеќе децениска програма на Пентагон која се трудела да ги собере и реконструира урнатите НЛО. 3. Нечовечки биолошки средства, пронајдени на местото на несреќата. Граш изјави дека знае за повеќе колеги кои биле повредени од НЛО. Тој исто така рече дека интервјуирал лица кои откриле нечовечки биолошки средства од урнати НЛО. Граш изјави дека предпочита да го користи терминот нечовечки наместо вонземјанин или вонземски. Меѓутоа, тој ја опише природата на она што го видел. Морам да бидам внимателен овде. Но она што јас лично го видов, јас и мојата сопруга, беше многу вознемирувачко. 4. На луѓето им се заканувале и ги заплашувале да сокријат информации за НЛО. Покрај информациите за програмата за реинженеринг на НЛО и пронаоѓањето на тела на вонземјани во урнатите вселенски бродови, Граш рече дека на многу луѓе, вклучително и на него, се обиделе да извршат силен притисок, да ги заплашат, па дури и физички да ги повредат, поради страв дека ќе откријат тајни информации. Yeah, I have to be careful what I say in detail because there is an open whistleblower reprisal investigation on my behalf, and I don't want to compromise that investigation by providing anything that may help provide somebody information. But it was very brutal and very unfortunate, some of the tactics they used to hurt me both professionally and... На прашањето дали знаел за луѓето кои биле повредени во обидите да се сокријат технологијата и активностите на НЛО, тој одговорил да. Тој исто така додаде дека на моменти се плашил за својот живот поради одмазда. Имам информации за активни планирани репресии против мене и колегите. Имаше одмазда за мојата одлука, но се надевам дека моите постапки на крајот ќе доведат до позитивен исход на зголемена транспарентност, рече Дејвид Граш пред Комисијата за надзор на Представничкиот дом во средата на 26 јули 2023 година. Конгресменот Буршет
го праша Граш дали верува дека некој е убиен во обид да се прикрие постоењето на НЛО, а исто така праша за агресивни или отворени непријателски действија од НЛО или властите врз луѓето. Тој одговори: познавам неколку мои колеги кои беа физички повредени како резултат на истражувањето за НЛО, одговори Граш. And personally, to be quite frank, yeah. It's very unfortunate, as they say, when you're over the target, that's when they do the most firing at you. Do you have any personal knowledge of people who have been harmed or injured in efforts to cover up or conceal these extraterrestrial technology? Yes. That you know of or have heard of, I guess? I have to be careful asking that question. I directed people with that knowledge to the appropriate authorities. Maybe in a, if we could get in a confidential area, SCIF, we could talk about that. But unfortunately, we were denied access to the SCIF, and that's very unfortunate in this. 5. Тврдења за прикривање. Американската влада спровела повеќе децениска програма која собирала и се обидела да направи обратно инженерство од орнатите НЛО, изјави Дејвид Граш на сослушувањето. И покри неговата значајна улога, тој изјави: во текот на моите службени должности бев информиран за повеќе деценинската програма за пронаоѓање на паднатите НЛО и обратното инженерство. Истражувајќи дополнително, комитетот се распраша дали Американската влада има информации за вонземски живот. Одговорот на Граш беше запретпастувачки. Тој сугерираше дека Америка биле свесни за нечовечка активност која датира од 1930-тите. Беше многу брутално и многу жално некои од тактиките што ги користеа за да ме повредат и професионално и лично, рече тој. Исто така, многу други поранешни американски воени официри имаат изјавено дека им се заканувале или им понудиле мито за да молчат. Самиот Стивен Грир тврди дека генералот Алберт Стаблбайн лично му понудил $2 милиарди за соработка со Американската влада, а за возврат да не зборува ништо во јавност на оваа тема. Имавме пеколно многу преговори на ова сослушување. Има многу луѓе кои не сакаат ова да се знае, вели Тим Буршет, републикански конгресмен од Тенеси, кој е еден од водачите на истрагата за НЛО. Доколку ви се допадна видеото, ставете subscribe или претплати се, кој е потполно бесплатно. Оставете еден лайк или пишете во коментар, доколку сакате видео на некоја тема. За вас може ништо не значи, а за каналот значи многу и би ми било драго да го прочитам и вашиот коментар. Ви благодарам за вашето одвоено време.